Мъртвите, мили мои, ми дойдат мъртви, ме гушкаат, ме любят. Мъртви, мили, ме сакаат, ми шепотат, ми ветуваат. Нема сега да земеме, нема сега и нема млади, ветуваат. Ме лажат, знам. Добри лажговци са мъртвите. Ме лизгаат несите свои трикови, ме хватят со студ, со залажувања ме прегрнуваат, со милост на секојдневна вонземска ме допираат. Молкум ги гушкам. Нема веќе што да ги замолам, освен да не земаат, да не чепкаат во моето, не сега. Да си го почитуваат мртвиот збор, да си мислат на ебани нежни облаци, наместо на мене си и моите. Им ветувам. Сите мои сништа ќе им ги отворам. Нека ми дојдат на распит и кусур во најкревкото. Им ветувам. Овде сум за сите да ги искупам. Да ги искупам сите што ги любам. На дланка ми се бројат, но ете ме да се понудам за се. За одмена, за замена во сништата. Нека сум јас, оној светол оруб, кој левитира меѓу светови, светла сфера која смисла да своја наоѓа во пообразување светови и сништа и копнежи и волки. Нека е се поврзано, нека татми. Нека сум светла сфера која лепди, питома не соница која ни себе гледа и светови и мигови. И знае каде е коренот, но не знае каде е излезот. Ноќе, љубов моја, ноќе со полна месечина, ти вдишувам живот во ноздрите, ти ги бакнувам клепките. Разбуди се, сончевна, животот те вика. Јас ти шепотам, никој да не чуј. Те будам. Те чекам овде, на нашата страна од сонот.